Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не е задоволен со оставките на најблиските соработници на премиерот Никола Груевски. Оттаму велат дека политичката криза ќе се реши само со оставка на премиерот. Самите оставки на токму тие личности, знаем и ние, знаете и вие медиумите, знае цела јавност, дека се првите и најверни соработници на Никола Груевски. И секако на оставките гледаме како чекор кон конечната цел. Целта е предпоследна Никола Груевски да даде оставка. Целта е враќање на слободата и демократијата во нашата земја. За сега не е јасно како ќе се решава политичката криза. Заев денеска потврди дека и разговорите што се водеа во Брисел со посредство на тројцата европски пратеници пропаднаа. Нема ништо од тие разговори. Прекинаа пред неколку недели, не се случуваат во моментот преговори во Брисел. Ако се случат, најверојатно Европската комисија или овде преку канцеларијата на Европската унија ќе биде тоа соопштено на јавност. Политичкиот диалог меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ, што беше идеја на европските пратеници, имаше само неколку продолжения, а јавноста не доби никакви информации за што точно се разговараше таму. Сега има иницијатива од меѓународната заедница за средба меѓу четворицата лидери Груевски, Заев, Ахмети и Тачи за излез од политичката криза. За сега нема потврда кога би се одржала средбата.